Средината на летото, иако ненајавено, донесе поскапување на дрвото за огрев. Наместо очекуваните 2600 до 2700 денари за метар просторен, тоа веќе се продава за 200 до 300 денари повеќе. Освен тоа, на пазарот се чувствува извесен недостаток, па голем дел од домакинствата се уште не го обезбедиле основниот енергенс за загревање пред престојната сезона. Во јавното предпријатие Македонски шуми се уште официјално не ја потврдуваат информацијата, иако велат дека е регистрирана зголемена побарувачка, поради што е најверојатно и официјално ќе биде неизбежна корекција на цената на дрвата. Нема информација за колков процент би можело да биде поскапувањето, но искуството од порано покажуваат и тоа ќе биде соодветно на цената на другите енергенси. Од она што на терен веќе се гледа, поскапувањето е за околу 10%. Соодветно на повисоките цени на дрвото, се очекува да се покачи и цената на јагленот, зашто најави од трговската мрежа веќе постојат, а новите цени ќе биле познати по набавката на нови количини, со оглед дека се уште се трошат за лихите. Повисока цена ќе добијат и брикетите за огрев, кои достигнаа и по околу 12.000 денари за тон. Во моментот, метар кубен буково дрво за огрев во Кочанско се продава по 2900 денари, а за дъбовото во просек се плаќаат околу 100 до 200 денари повеќе. Во зависност од каде се купува, во цената е вкалкулиран и транспортот, а некои продавачи наплатуваат дополнителен трошок за превоз.